Македонија денеска е поделена, а внатрешните поделби се рефлектираат на државните интереси и Европската иднина на државата. Овие пораки преку телеграма по повод празникот ги испрати председателот Ѓорги Иванов. Да изградиме култура на диалог и компромисно и чувство за единство околу државните интереси и пред се да се почитуваме и покрај нашите најдлабоки политички и идеолошки разлики. Председателот на Собранието Трајко Велјановски упати повик за единство за да се реализираат заедничките цели на земјата. Според него сите заедно треба да работиме за да изградиме силна држава со економски просперитет и демократија за сите граѓани на Република Македонија. Лидерот на ВМРО ДПМН упати честитки за празникот и изјави дека како што македонската револуционерна организација ги обединила сите страни под знамето на слободата, така треба и денеска да се обединиме за да ги заштитиме делата на сите херои во борбата за слобода на Македонија. Таа борба и денес е исто жива и силна како пред 123 години. Таа борба денес е борба за напредок, благосостојба, нови работни места, повисок стандард, подобро здравство, современо земјоделие, модерно образование и подобра иднина. Но од СДСМ изјавија дека криминалот кој го прави ДПМН нема ништо заедничко со идеалите на ВМРО. Роберт Алагиозовски од оваа партија изјави дека Груевски одлучил македонската борба да ја слави преку чудни градби, како што е триумфалната порта во центарот на градот, која однесе 6 милиони 250 000 евра. Наместо револуционерите заслужни за македонската држава, во музеите на ВМРО ги натокмија Хитлер и нацистичкиот соработник Ванчо Михајлов. Криминалното трошење на Груевски и испревртената историја на ВМРО ДПМН немаат ништо заедничко со идеалите на Гоце Делчев и на историското ВМРО. Напротив, Никола Груевски и ВМРО ДПМН ги осиромашија граѓаните и ги поделија по сите основи. Од Либерал-демократската партија по повод овој празник изјави дека префиксот ВМРО денеска е узурпирано страна на политичката партија која сака за себе да ги присвои делата на оваа организација од минатото. Според ЛДП, во ВМРО-ДПМН се свесни дека немаат ништо заедничко со целите и традицијата на ВМРО.